кои се спорните членови од законот за употребата на јазици, за што протестирате? Не, не знам ништо. Јас си доаѓам така, не сакам никаков коментар да давам. Добро. Има ли нешто спорно? Дали има нешто спорно? Која телевизија? Како нема? Ние сме новинска агенција Макфакс. Не, како нема спорно? Нема ништо државата, нема спорно, како нема. Кои се спорните членови? Што мислите дека Двојазично, ако се спроведува двојазичност, тука има проблем. Готово, кога сакат може да се одвојат Албанци. Не расте од државата, Албанците, Власите и Ромите. Тие ги не расте од држава и некој наш што ги поддржува. Дали Македонија секогаш била мултиетничка држава? Да, немам ништо против никого. Пази, ја ги наброев луѓе. Немам никого. Ама они не појавуваат никаква лојалност спрема оваа држава и спрема овој народ. Од секогаш. Примене муслиманството за да бидат против нас, да не ништат. Тоа е, они беа најголеми католици. Дали сметате дека ова е говор на омраза и дискриминација? Е, оти ми е душата ме голе. Ја имам и татко загинат за оваа работа, за партизани, и вујко и се така. Тоа е ме боле, детете. Ти си младичко, не знаеш. Е, така, извини, не сакам да е никој. Нема против никого, пази. Едноставно, господине, само за Македонија. Воопшто не е спорно дали како, него што, на пример, ќе се добие ако се зборува низ цела Македонија. Еве, најубаво е дека постават да се научи, да бесплатно да се учи албански, англиски. Колку луѓе ќе се пријавиме да учиме албански, а колку англиски? Нека постават, наместо да даваат казни за луѓето што не знаат албански, нека стават и ќе учиме. Ако не знаат албански. Ако не го знаат, за да можат да одговорат. Каде го пишува тоа? Дали го погледнавте предлогот законот? Па јас не го прегледнувам затоа што постои финансиски дека ќе се плаќа казна. Дали тоа го постои во самиот закон или го чувте од медиумите? Молам? Дали постои во самиот закон или го чувте? Сигурно постои, инаку не би обезбедиле пари за казна ако не постои во закон. Зошто им се тие пари во буџетот за казна? Во банка влегувам, на мене Албанец ми се обратува. Кажете, да, зошто би ги ставиле тие пари ако не предвидуваат казна? Значи, постои таква членка, вие сте ја виделе, претпоставувам. Па, така. Ви благодарам многу. Ништо. Кој е вашиот став во врска со Дека ова е Македонија. Во Албанија Македонците зборуваат албански, ама ова е Македонија. Албанците треба да зборуваат македонски. Има ли спорни членови во законот кои посебно би ги истакнале? Не ми е познат законот, ама ова ви го кажувам. Значи, Македонците во Албанија сите зборуваат албански. А ова е Македонија и Албанците треба овде сите да зборуваат македонски. А друго е тоа правата на малцинствата. Благодарам многу на изјавата. Ова е земја Македонија. Ова не е Албанија. Па јас да зборувам албански. Јас ќе зборувам албански ако сум државјанин на Албанија. А бидејќи сум Македонија, ова е, овде Албанците ќе зборуваат македонски. Ви благодарам многу на изјавата. И така ќе се интегрира општеството како што беше. Ние бевме пријатели со Албанците. Најголеми пријатели. Сега сме одвоени на национална и на верска основа. Ви благодарам многу. Се е тоа од рамковниот договор. А рамковниот договор, не знам кој го направи, се тоа е многу голема сила, да дојде цел свет да те натера да потпишиш капитулација. Па тоа никогаш во светов не било.